немам работни денови, пошто, нели, кога работиш нешто, во принцип, ние дефинираме луѓе во работава као кога работиш нешто, дека мора да го направиш, за да нешто добиеш, ти нешто даваш. Ја немам таква комбинација. На пример, мене секој ден ми е неработен, дури и кога е работен. Знаеш во која смисла? Во смисла дека кога некако работата ми е поврзана со одење и запознавање на луѓе и разговарање со некоја количина на луѓе што ја немам директно. На пример, станувам во 5:45 и секој утро, дури кога не сум на радио, 6:30 сум станат, што е веројатно некоја навика. До 6:30 се шетам со кучево, имам една пинчерка, живеам во населба урбана таква, карпушовска. И да ти кажам дека најпразно време за кучево, а ми треба празно време, бидејќи кучево има мал проблем како и сите ние. Не постои човек што нема нешто со здравје во кој што не треба. Моево куче е слепо, има 11 години. Пошто не е гужва, стануваме и се шетаме до 7.